Пратеникот Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ на својот Facebook профил денеска напиша дека во куќата на неговиот татко во село Ижиште била поставена бомба. Вчера вечер во селото Ижиште околу 22 часот екипи на МВР, Кримтехник од Македонски Брод, Прилеп и антитероризам од Скопје успешно демонтирале бомба на задната страна во куќата на татко ми, кукавички поставена со цел да ги убие или рани моите родители. Имале среќа и Божја рака врз нив, и татко ми, мајка ми, што не турнале посилно кога отварале, и откако тој видел за што се работи, уредно пријавил. Очекувам сторителите да бидат пронајдени од надлежните органи. Заканата кон татко ми ја сметам за и директна закана и притисок кон мене, поврзана со мојата политичка активност и мислење, но нема потклекнување, ниту повлекување. Борбата со демократија, со говор, со став, со патриотизам за татковината ќе продолжи со несмален ентузијазам, а за кримо-политичкото подземје, една порака: не бидете удбашки кукавици, оставете ги на мира нашите стари, нашите жени и деца. Да живее Македонија, напиша Милошовски на својот Facebook профил. И Министерството за внатрешни работи потврди дека вчера во куќата на родителите на пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошовски е пронајдена експлозивна направа. Според МВР, синоќа околу 18 часот во село Ижиште, Македонски Брод, ММ, 66 годишен од Кичево, додека косел во дворот од сопствената куќа, оштетил метален предмет кој претходно не го забележал. Од ударот предметот почнал да дими, формирајќи бел чад, од што истиот почувствувал солзење во пределот на очите, носот и болка во градите. Потоа ММ се упати во една од подрумските простории на куќата, каде што на влезната врата пронашол експлозивна направа, поставена на внатрешната страна од влезната врата. Полицијата извршила увид и во разговорот со ММ дознала дека последен пат во куќата тој бил на крајот од минатиот месец и тогаш не забележал ништо. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител, увидна екипа од полициска станица Македонски Брод и екипа од Оделот за антитерористичка заштита, при што е подигнат предметен материјал и даден за вештачење. Од МВР информираа дека се работи на целосно расчистување на случајот. По објавата на Милошовски се огласија и од СДСМ, од каде најостро го осудуваат инцидентот. Најостро го осудуваме инцидентот што се случи во домот на родителите на Антонио Милошовски. МВР мора веднаш да го расветли случајот со поставената бомба, а извршителите мора да бидат најдени и соодветно казнети, стои во реакцијата.